Државниот испит го има во повеќе земји и државниот испит е значен за оние земји каде што има компромиси со знаењето, каде што универзитетите или професорите, не сите, но дел, прават одредени компромиси. Дали тоа го прават заради плаќање пари во смисла на приватни универзитети, дали тоа го прават заради врски, други релации и така натаму, но постојат такви ситуации. Од таа причина, ние се одлучивме да влеземе во една ваква операција за која што однапред знаевме дека опозицијата